Значи, денеска на нашето одделение, значи, започнува работата, значи, на собата за подготовка на трудници. Значи, ова е наменета обука за сите трудници, значи, бесплатна обука, заедно со нивните партнери. Значи, ќе имаме, значи, што ќе научите во тек на овој процес, значи, фази на раѓањето, родилните болки какви се, прегледите и мониторирање, вештините на дишење, значи, како да дише родилката, значи, во тек на породувањето, значи, вежби за карлично дно и исто така ќе има едукација за доење. Значи, тоа се четири, значи, фази, еднаш неделно, значи, обуката, саат два ќе трае. Дали на овие обуки ќе присуствуваат и татковците? Да, секако и нивните партнери може да присуствуваат. И тие ќе бидат комплетно вклучени во изведувањето на вежбите? Да, комплетно вклучени. Колку отприлика вежби постојат, докторке, кои што ќе можат да се применат овде, да речеме, во овој простор? Значи, имаме, значи, соодветни, значи, соодветна опрема за така, значи, душици. Исто имаме и топка за пилатес, исто, значи, соодветна, значи, акушерка која што е обучена за ваквите вежби и сето тоа заедно со трудниците и со партнерите ќе може да се изведе. И рековте исто така, процесот продолжува со едукација во однос на доењето? Да, значи, едукација во однос на доењето, значи, тука ќе се вклучат, значи, сестрите од неонатологија, значи, тоа ќе биде, значи, после и од кога ќе се породи, значи, пациентката, значи, имаме соба за едукација за доење, значи, таа исто ќе биде ставена во функција со нега на новородено и со едукација за доење. Колку е, мислам, дали е ова начин да се мотивираат младите мајки фактички да го применуваат доењето, а не вештачката исхрана на децата? Значи, се обидуваме, значи, да се даде предност, значи, пред се, значи, на мајчиното млеко, на доењето, за во однос на вештачкото млеко.